патот што го градевме во 2013. Плюс сега продолжуваме уште 12 километри. Уште 12 километри. 11,5 точно. Инвестиција 1.300.000 евра. Така. Согласно договорот треба да го завршиме за 12 месеци, отприлика декември оваа година треба да го завршиме. Така. Јас очекувам дека ќе биде и порано од тоа. Така. Но еве ги започнавме со работи, времето претходно не дозволуваше. Тоа е Делчево – Голак. Делчево – Голак, да. Од пред 30 Тука е планирано, значи, МЕПСО да инвестира во подобрување на условите за скијачки центар. Според она што го имам како информација, првата инвестиција ќе им биде во Берово, ова и следната година, негде до летото следната година, а потоа втората им е Голак. Така што таман до тогаш ќе се заврши патот, така? Да. Кога ќе биде готов? Очекуваме до декември дека сигурно ќе биде готов, ама ако се добри временски услови, порано ќе биде. Овде има и празник во август еден, кај што собираат многу граѓани, па сега ќе гледаме да стигнеме, ако стигнеме. Да. Значи за колку месеци? По договор е 12, ама ние ќе гледаме за 7-8 да го направиме. Така, тоа значи до, рече до До декември до декември. Да, готов, но ние ќе гледаме и порано да До декември, така. Времето дозволува сега. Добро, таман. Па до година некаде во текот на летото или најкасно есента да почнат МЕПСО со скијачкиот центар, да. Паралелно, претседателе, го распишавме тендерот и за Кочани – Делчево. 30 километри инвестиција од 6 милиони евра. Веќе потпишавме договор и следниот месец почнуваме и со рехабилитација, односно реконструкција на 30 километри. 30 километри. Таму предвидовме 10 милиони евра, ама ни падна на тендер 6 милиони евра. А, на аукција падна? На аукција падна, многу имаше компании пријавено. За 6 милиони евра потпишан договор, следниот месец започнуваме со работа. Одлично. 30 километри. Одлично. И тука имате заштеда, таа заштеда за нешто друго ќе се искористи. Одлично. Сега како е во зима на Голак? Доаѓаат ли доста туристи и во лето? Доаѓаат, ама патот Патот беше пречка главно. Пречка, да. Дури од Делчево луѓето не сакаат да излегуваат поради пат. Така. Тоа е реално. Во секој случај. Кога има снег и сончево, полно. Наши луѓе од Делчево и од околината. Така. Е, па сега со патот кој ќе се направи и плюс скијачкиот центар што МЕПСО го планира, ќе биде многу, многу подобро и многу попосетено место и ќе се искористат сите убавени и природни предности што ги има овој крај. И старото одморалиште ни го доделивте со одлука на влада. Така да еве ние бараме луѓе кои што биле спремни да инвестираат во него. Се надеваме дека со пуштањето на патот и тоа било. Е, па патот и скијачкиот центар кој ќе се направат, ќе има интерес за тоа. МЕПСО веќе им е дадена инструкција од владата да прават проект и мислам дека се веќе почнати. И како што ви кажав, прво ќе инвестираат околу 3 милиони евра во Берово, и потоа пак околу 3, или точно не знам сега, но отприлика околу 3, 3,5 милиони евра тука во Голак, во ски.